протекал протеинската диета е научен медицински метод за слабење со кој се третирани над 30 милиони пациенти широм светот, од неодамна присутен и кај нас. За тоа повеќе ќе ни раскаже доктор Гордана Марковик. Протекал методот за слабење се состои од внесување на протеини со висока биолошка вредност, низок индекс на масти и јаглени хидрати, како би го принудиле организмот на пациентот да посегне по собствените масни резерви. Ваквите протеини имаат тројна улога во организмот на пациентот, а тоа се топење на масното ткиво, изградба на мускулното ткиво и затегање на кожата. Протекал производите доаѓаат како готови или полуготови производи во облик на супа, омлет, палачинки, сладолет, пудинзи и слично. За кого е намената протекал диетата? Протекал диетата е намената првенствено за пациенти со голем вишок на килограми, покачен холестерол и шеќер во крвта. Намената е за пациенти со успорен метаболизам поради хипотиреоидоза или менопауза, за постпородилна гојазност, како и за сите оние кои што сакаат на брзина да ослабнат 5 до 10 килограми. А кои се предностите на протекал диетата во однос на сите останати? Предности на протекал диетата е што се извршува исклучиво под надзор на лекар, така да пациентите добиваат адекватна диета за нивниот организам и нема негативни последици. Нашите пациенти брзо слабеат, во првиот месец губат 7 до 10 килограми, тие не се гладни, во текот на денот имаат 5 оброка, не се анксиозни и имаат доволно енергија да ги извршат сите своји активности. Постигнатите ефекти со протекал диетата се трајни, значи нема јо-јо ефект или враќање на килограмите после завршување на диетата, го регулира холестеролот и шеќерот во крвта.